Во изложбениот салон на Центарот за култура Кочо Рацин од Кичево, ова вечер имаме чест да присуствуваме на промоцијата на две изложби истовремено од професорот Филип Фидановски од Скопје. Професоре Фидановски, прво честитки еве за изложбата на двете твои изложби тука во салонот на Центарот за култура Кочо Рацин. Насловот на едната и на другата е Тајната вечера, односно време за. Две различни изложби со две различни тематики и различна техника на изложување. Може ли еве да ни кажете што всушност представуваат овие две изложби вечерва тука во Кичево? Благодарам за интервјуто и за вниманието и за честитките за мојата изложба и представување во Кичево. Драго ми е дека сум во Кичево, во еден од градовите на керамиката. Двете изложби се споени во една, конкретно исклучиво направена тематски за Кичево. Приготвена, едната е од 2012, другата е од 2013 година. Тоа се последните две мои изложби, самостојни. Во една време за е изложба на 24 портрети на исто толку познати личности мои, мои пријатели. А втората е на 12 тањири, дел од истите тие личности се најдоа и на тањирите. Двете ги поврзува еден религиски момент, еден филозофски момент. Техниката е блиска една со друга, едната е ситопечат, другата е со пресликачи. И уствари овие две изложби навестуваат една трета изложба, која што ќе се случи до година, со која што ќе се заокружи целиот циклус на овие три изложби во една и можеби за едно година дена и да ја покажам сите три заедно, за да може публиката да свати поентата на трите изложби. Значи, овој циклус кој што го покажувам во Кичево, за прв пат се покажува во ваква форма. Двете изложби заедно, ја навестуваат третата, која што треба да биде допрва. Она е готова, направена е, само чека своето светло на денот да биде покажана пред македонската публика и да се вклопи во овие две, покрај овие две изложби. Зад нас се 12, како што рековме, апликацијата на тие тањири тука што ги гледаме. Дали добивте инспирација од Тајната вечера на Господ Исус Христос и тие сликања што ги имаме на таа тематика и кои се всушност ликовите кои што ги гледаме тука вечерва? Да, значи има поврзаност со Тајната вечера. Библиската Тајна вечера до некаде, но не до толку. Значи, ако кажеме дека на таа Тајна вечера според Библијата биле 12 мажи, овдека се 11 жени и само еден маж, тоест ја, мојот автопортрет меѓу сите тие 12 жени. Значи, поентата и личностите, кои што се на таа Тајна вечера е мојот посебен однос према жената, како таква, како индивидуа, и тоа се 90% моите пријателки во на тие тањири, со кои што јас често знам да споделам интимни моменти од типот на вечера, кафе пиење, убав моабет, убав разговор и првичната идеја и оригиналната идеја за таа Тајна вечера е тие тањири да бидат поставени на округла маса. Символиката е 12 витези на тркалезната маса, 12 апостоли во Библијата и 12 луѓе кои што седат на една маса, кои што не дозволуваат да има 13, како што ќе каже Ана Мартиновска во предговорот за таа изложба, нема место за баксузниот меѓу нас тука. Професоре Фидановски, освен изложбата која што имаме денес тука и се разбира ги очекуваме кичевчани да дојдат да ја посетат, вие одржавте и едно предавање денес тука во Кичево
Сакам да кажам дека сте дел и од младинската керамичка работилница, која што по втор пат ќе се одржи тука во Кичево од 23 до 27 овој месец. Може ли еве нешто повеќе околу денешната ваша активност тука во врска со предавањето? На која тема беше вашето предавање и што всушност, која поента ја дадовте од тука? Да, ова за втор пат се организира младинската керамичка работилница во организација на Домот за култура и Министерството за култура на Република Македонија. Јас сум носител на тој проект. Ова е втор поред и како секоја година агендата предвидува едно предавање, запознавање на младите луѓе со керамиката, што е во суштината, бидејќи не сите учесници во самата работилница знаат многу за керамиката и ова е еден од начините преку предавање да им се укаже и да им се каже што е тоа. Тоа предавање е од историски карактер, нели за развојот на керамиката на нашето поднебие на Македонија, со еден акцент на традиционалната етнолошка керамика, впрочем која што ни е као база за работа на оваа младинска керамичка работилница за унапредување и развивање на традиционалната наша керамика. Задачата која што треба поентата да излезе од сето тоа, од тоа предавање, ќе ја видиме за неколку дена, откако ќе бидат сработени делата на младите талентирани деца. И здравје Боже, во септември ќе отвориме изложбата во Домот за култура и тогаш ќе го видите и крајниот резултат на тоа кое што нели денеска они го успеа да го научат од моето предавање. Ние како телевизија Мега секако дека ќе ја следиме вашата работилница и оваа година и нашите гледачи ќе имаат ексклузивна можност да видат и како тоа изгледа и кога се работи, а не само кога се гледа како готов производ. Ви посакувам многу успех со керамичката работилница овие денови тука во Вранештица Кичевско и се разбира да се видиме набрзо и со вакви убави изложби повторно тука во Кичево од ваша страна. Да, ви благодарам, ете ќе имате можност автентично таму во село Вранештица да видите тоа како изгледа работата во работилницата на мајстор Слободан Столевски, кој што ќе биде по втор пат домаќин на младите деца, ќе ги отвори вратите на својот дом и својата работилница и ќе може нака автентично да се запознаат како сето тоа изгледа. Ви благодарам. Благодарам и јас. Почитувани, утринската програма на Мега телевизија продолжува. Останете со нас.